Убавините што ги носи скијачкиот спорт од година во година ги чувствуваат се поголем број луѓе. Уште првата снежна покривка, како магнет ги привлекува љубителите на овој корисен зимски спорт и тие не чекајќи ни за миг се упатуваат кон терените на Маврово, Попова шапка, Пелистер, над коријата во Крушево или пак на Голак, Пониква или Кожув. Паралелно со зголемувањето на бројот на приврзениците на зимскиот спорт, се зголемува и бројот на новооткриените снежни терени. За нас, бидејќи одлично ги познаваме нашите временски прилики и планински масиви, воопшто не е чудно што ете во Македонија на југот од Југославија има толку скијачки терени и тоа покриени со квалитетен снег во еден период од 3 и повеќе месеци. Меѓутоа, за оние што за нашата република знаат само од географските карти, навистина малку е чудно кога им објаснуваме дека тука, во овој јужен предел, природните услови се многу погодни за масовно и квалитетно скијање. Овој телеспорт го посветуваме на скијачкиот спорт и на се она што значи зимска рекреација. Затоа да направиме на прошетка низ нашите зимско-туристички центри и да видиме преку слика и збор како оние најмладите, а и возрастните се рекреираат во овие зимски месеци. Бистра, таа зимска убавица со своите белини делува импресивно. Не може овде да дојде човек, а да остане со мирно срце и да не посака да поскија. Таа просто ги мами посетителите, па така и оние што дошле само на прошетка, неретко ќе ги видите како ставаат скии и се разбира со малку страв, но сепак решително се спуштаат по благите падини. Во една весела и ветра атмосфера минуваат деновите и се изучуваат тајните на скијањето, а зимава поради продолжениот училишен распуст и повеќе деца имаа можност да му се радуваат на снегот и на сончевите денови, што за среќа на сите ги имаше повеќе од што оние студени и ветровити зимски денови. Техничката опременост и пуштањето во работа на новата жичарница двоседешница се повеќе ја доближуваат Бистра и Маврово до оние врвни европски скијачки центри. Гостивар е една од ретките општини каде што грижата за зимската рекреација е максимална и еве веќе неколку години децата од овој град, благодарејќи на разбирањето на луѓето вработени во самоуправната интересна заедница за детска заштита, зимуваат во Бунец, организирано ги изучуваат тајните на скијачкиот спорт. Другар Синадиновски, вие сте секретар на самоуправната интересна заедница за детска заштита во Гостивар, па кажете ни нешто повеќе за тоа како ја организирате оваа зимска рекреација и што беше причина или повод да и обрнете толку големо внимание? Видете, ние пред се имаме големо разбирање кај делегатите и нормално е за нашиот регион да и даеме предимство на оваа зимска рекреација. Наиме, тоа се огледа и со новиот објект кој го изградивме Маврово Јанови, ако има двојна намена. Се работи што прешколската година тој објект ќе биде негде 60% искористен за смештај на 8-годишните ученици од Мавровскиот регион и Горна река, додека преку зимскиот и летниот распуст ќе се користи за одмор и рекреација на децата. Тука зимувањето се организира во 3 смени. Наиме, првата смена имаме деца од Тито Велес, Куманово, Дебар и Гостивар. Во вторава смена сега се присатни Неготино, Гостивар, Скопје и Кичево. Додека во третата смена 50% од капацитетите во Бунец и новиот објект ќе бидат ангажирани за скопски деца, бидејќи они оваа зима го организираат само во 3 смени распустот, а 50% ќе бидат за снежниот град кој се држи од 4 до 11, односно на 11 се пушта. Кој ги опремува сите овие деца што ги гледаме овде на падините на Бунец? Сите овие деца ги опремува нашата заедница и имаме негде околу 230 комплета. Во тие комплети нормално влегуваат смучки, чевли, штеки и одела. Колку чини едно зимување на едно дете овде?
Кај нас едно зимување чини, мислам, еден пансион е 8.000, ние во 8 дена го организираме, што значи 64.000 за другите заедници, додека кај нашата заедница имаме скала, кај што максимум е 57.600.000, рестото го партиципира заедница. И на крајот уште едно прашање, какви се перспективите за развојот што се однесува до овој детски туризам овде во Мавровскиот крај? Мислам конкретно овде за Бунец, пошто ние и во програмата и во урбанистичкиот план на овој регион Бунец е веќе влезен као центар за детски одмаралишта и мислам дека работите скоро се готови да се изгради едно одмаралиште ново и работите треба да почне негде во април месец со капацитет од 500 до 600 кревети. Тука нормално влегуваат 2 ски лифта, пловни објекти за негде околу 100 до 150 деца во исти момент да бидат опфатени, а исто така и ова зимска опрема комплет за секој дете, нормално и за секој воспитач. Тука се заинтересирани потенцијални кандидати се 7 општини, и тоа Скопје, Тито Велес, Неготино, Куманово, Кичево, Дебар и Гостивар. Кажи како се викаш? Се викам Андов Мики, Од каде си? од Неготино. Колку време скијаш? Па скијам веќе 3 години. Како оди скијањето? Па оди добро. А ти како се викаш? Аз се викам Јович Татјана, сум од Скопје, а скијам веќе 1 година, прва ми е ова. И има паѓање во оваа прва година? Малци има, али напредува. Боли кога се паѓа на снег? Ако е замрзнат снегот боли, иначе не боли. Твоето име? Јас се викам Павлечич Фрањо од Кичево. Ти се скијал порано? Ова ми е прва година. Добро оди, сигурно си. Добро, со малце паѓање. Чуем Бесник Ахмеди, кјошт вити парчески чием на ским да është shumë bukur. Këtu është shumë mirë, para disa ditë traje dhe shi, por më mirë është, mësojmë shpejt dhe nuk kemi frikë tash. Tash për tash shumë mirë jemi. Значи ќе бидеш скијаш. Јас се викам Грбовиќ Фајк, Каде? од Скопје. Скијам 2 години и многу го сакам скијањето. Јас се викам Малиц Коци, Од каде си? од Госта. Колку време скијаш? Па 3-4 3-4 години? Или 3-4 пати? години. И паѓаш? Малце. Добре. Јас се викам Денески Ључе, јас сум родом од Гостивар. Мене ми се допаѓа многу скијањето и го сакам овој спорт. Мене овде е многу ми е убаво и би сакал и другите години да престојувам овде. Значи ако дојдеме до година да снимаме емисија, повторно ќе те сретнеме овде. Па, може. А сега представете се и вие на нашите гледачи, Јас вие сум сте инструктор. Инструктор, се викам Божиновски Љупче. Дојден сум овде со децата, останав 2 групи, бидејќи немаше доволно инструктори. Во првата смена беше многу убаво, снегот беше прекрасен и времето, втората смена малку подбаци со времето, иначе, еве, како што гледате, денеска е убав денот, снегот е многу убав, децата напредуваат. Како ги совладуваат оние први вештини од Па затоа што се скијањето? почетници прв на снегот многу брзо и лесно. Да се постари од 7-8 деление натамо и ше средна школа многу потешко, а овие се деца кои многу брзо сваќаат. Така да многу лесно и без икакви проблеми совладуваат. Како е организиран тој културно-забавен живот? Што се однесува до културно-забавниот живот, може да речам дека се наоѓа во едно ниво. Што се однесува до овие 2 смени, можам да речам дека имавме секции работија горе, и тоа ликовна секција, шаловска, па и на вечерните часови ги посветувавме квизови, приредби, како во минатата група, така и оваа група сега.
Затоа, како крушевчани и нивните гости што ги исполнија сите капацитети, ги минуваат зимските денови, говори белешката на колегата Крсто Топузовски. Меѓу најзначајните и најкомплетните, најстари со небогата традиција зимско-туристички центри во нашата република е Крушево. И навистина овој град по повеќе нешта е место што пленува со своите убавини. Големата надморска височина од 1250 до 1400 метри на скијачките терени, чистиот воздух, многу просторни скијачки терени, сместувачките капацитети, снабденоста на овој спортски центар, како и жичарницата со се уште недостатниот скилив, го прават ово место идеално за спортување, подеднакво за почетници и за врвни скијачи. И не случајно што овде ќе престојуваат повеќе спортски екипи од нашата и другите републики. Иницијативата на Друштвото за телесно воспитување Партизан во соработка со скијачкиот клуб Мечкин камен од овој град за организирање на бесплатна скијачка школа значи уште еден чекор напред кон оспособување на 60 деца од најраната возраст кои ги научија вештините на скијањето. Големиот интерес за овој спортски туристички центар каде што има можности за активно менување на денот во одмор, да се рекреира и да се ги поврате сите своји психофизички сили за натамошна работа и живот, не случајно швајцарската фирма АКАУ изготвила научна студија да ги прикаже убавените условите за зимско спортување и рекреација. Но интересот кон Крушево и неговите снежни белини барат уште многу за заокружување на условите. Подитно се поставува прашањето за изградба на уште најмалку 2 ски лифта, зашто деновиве тоа најдобро се потврди дека капацитетот на сегашниот далеку не ги задоволува нараснатите потреби. Пред ски лифтот се чеки по 20 и повеќе минути на ред, а тоа створува нетрпение, нервоза и се губи времето за повторно пуштање низ падините. И изградба на кафе-ресторант Новија височини се наметнува со сета своја сериозност, зашто оние од една или од друга причина што не може да се скијат или санкат, треба да им се возможи несметано сончење на овие пространства, а и закрепнување со чај, кафе, сендвичи или сокови, ќе значи и подолго задржување на оние што дошле да се рекреираат на планинскиот чист воздух и сонце. Попова шапка, позната од дамнешни времења, за разлика од другите скијачки центри, има најмалку проблеми со снегот. Овде, тој не само што се задржува во текот на зимските месеци, туку има години кога Попова шапка се белее и до средината на мај. Сето ова овозможува и сезоната во неа да биде најдолга. Зимава, како впрочем и многуте минати зими, сместувачките капацитети се преполни, а седешницата и трите ски лифтови непрекинато работаат и ги искачуваат гостите до прекрасните патеки Орлова и Езерино, ширум познати и во светот. Да погледнеме што забележавме во овој зимски центар, во кој организирано работаат неколку училишта за скијање, а каде што деновиве засилено се подготвуваат за зимското сеармиско првенство и најдобрите скијачи од Скопската армиска област. Зимава, драги гледачи, а во тоа можевте да се уверите и самите од овој наш телеспорт, беше извршена, ако може така да се изразам, вистинска инвазија на зимските скијачки центри во нашата република. Меѓутоа, туристите, оние што за прв пат или втор пат доаѓа во овие центри, често пати се судираа со еден проблем, кој веќе подолго време е присутен, како да ги изучат првите тајни на скијањето. За тој проблем да не биде присутен на Попова шапка, се погрижи колективот на хотелот Југохром на Попова шапка и една иницијатива што беше преземена пред 2-3 години се претвори во акција и сега секој оној што доаѓа овде може, доколку изрази желба, да се вклучи, да ги посетува часовите што ги одржуваат стручни инструктори. Вие, другар Коцевски, сте еден од тие инструктори и би ве запрашал каков е одзивот, дали оние туристи што доаѓаат овде секогаш се подготвени да ја прифатат она настава што вие ја спроведувате? Јас мислам дека одзивот е многу добар. Туристите кои се од разни краеви на Југославија тука прифаќаат, така да
ги совладуваат овие вештини на скијање. За почеток, што им е најтешко? За почеток е најтешко, тие се ипак првите кораци, одење, осеќање на самите скии, така да тоа е малку потешко, али за ден-два тоа се совладува и нема проблем понатак. Дали, например, по една настава од 7-8 дена, овие посетители на овие часови ќе бидат во состојба да се спуштаат по овие стрмнини на Попова шапка? Да, ќе бидат способни тоа и веќе може и да се уверите и самите. А дали доаѓа до некои повреди во текот на Сега настава? немало такви повреди. Да, доваѓа се дешават, за сега немало. Хабил Беџети е лекар и тој е задолжен овде на Попова шапка за организацијата на лекарската служба. Знаеме, скијањето е спорт што носи колку убавини, толку и неизвестности. Другар Беџети, дали во текот на зимава дојде до некои потешки повреди овде? Благодарение на добрата скијачка опрема што го имамо ние сега, многу потешко доаѓа до некои потешки повреди, но ние сме тука на лице место таму кај што се случуваат повредите и му укажуваме прва помош. Зимава дали интервениравте почесто? Интервенирав нарочито за деновите на викендите, бидејќи тогаш има највише повреди на лица кои доаѓаат на еден ден на Попова шапка и тие за целиот тој ден сакат што повеќе да го искористат времето и затоа поради умор, промереност и тогаш тие највише се повредуваат. Иначе сега немамо многу тешки повреди. Еден од најстарите објекти на Попова шапка е одморалиштето на комбинатот Тетекс од Тетово. Овде, преку целата зима, вработените во овој колектив доаѓаат да се одморат, да се рекреираат, доаѓаат или сами или со своите семејства, со своите деца, кои под контролата на инструкторите кои се ангажирани како рекреатори во комбинатот Тетекс ги подучуваат децата и настојуваат да ги подготват за да може да ги совладуваат и оние потешки падења во овој познат зимски центар. Другар Илиевски, вие сте наш стар познаник овде од Попова шапка, референт сте по рекреација во Тетекс, имате свој објект овде. Како го користите овој објект? Во последните 3 години рекреацијата во нашиот комбинат е поставена на повисоко ниво. Организираме рекреација во сите озете за време на получасовните одмори, а исто така воведовме и рекреација во процесот на производството. Поред рекреација за работниците, ние во последно време се свртивме и малку да го фатиме и децата на работените. Така да во последните 3 години, ова е трета година поред, организираме и школа за скијање. А какво е местото на скијачкиот спорт во вашата програма за рекреација во фабриката? Скијачкиот спорт во нашата програма за рекреација е на преден план, бидејќи да нашите работници ги припремаме за работнички спортски игри и на тој план покажуваме големо интерес, така да работниците во слободното време за време на викендите, во саботите и неделите доаѓаат тука да рекреираат, а повеќе доаѓа млади, додека постарите рекреираат во пешачење. Дали имате некоја бројка, например, колку вработени од Тетекс зимава престојувале овде? Има првето околу 150 работени со мажи, жени со нивните фамилии. Како ја спроведувате рекреацијата во другиот период од годината, кога нема снег? Во другиот период на годината, поред рекреација доле во комбинатот, ние за децата од работените организираме и преку летото школи за пливање на нашите езера во Охрид, Доријан и носиме деца исто така и на море. И на крајот уште едно прашање, гледаме дека рекреацијата е добро организирана. Каков е интересот на вработените за оваа активност? Интересот на вработените за оваа активност е голема, а тоа се гледа не само каде нив, и од нивните деца. Ние на кога почнавме да упишуваме деца за школата по озете, ни се јавија голем број на деца и затоа организиравме школа тука во 2 смени. Во првата група, која беше
кресува 55 деца, а ова втора смена 33, така да вкупно фатисмо околу 83 деца и тоа се претежно од работници. На крајот би сакал да речам да по нашиот пример да појдат и другите поголеми организации од Републиката работни да организира вакви школи на скијање за децата, па и за возрастните. Вие сте вработен во TEDx, представете се на нашите гледачи. Се викам Стојко Скевојче, работам во TEDx као технолог. Дали често доаѓате овде на рекреација? Па, слободното време, викендот, обично го поминувам горе. И вака некогаш кога ќе се најде слободно време неколку дена. Као сега, например, сум взел неколку дена одмор. Скијате или само доаѓате овде на шетање на чист воздух? Понекогаш скијам, али повеќе го користам воздухот. Што значи оваа рекреација во вашиот живот? Представува сигурно некое задоволство, освежување. Па во секој случај, дека представува освежување, затоа и доаѓам горе. Едноставно, човек се осеќа посвеж, после со поголем елан за работа и така слично. Значи во секој случај многу корисна оваа рекреација. Представете се и вие. Мирко Ѓорѓевски, работам во TEDx, во одделот општествена исхрана, као финансиски службеник. Доаѓате вие често? Да, секој со колега си доаѓаме. Предежно со саботите, неделите ги користиме тука. Понекогаш е кога земаме исто као изјави колегата, доаѓаме за време на зимскиот транспорт, односно ние го користиме неколку денови. Неколку денови од годишниот одмор земаме, значи го минусираме ние летниот годишен одмор за да дајме некој ден овде малку на мала рекреација. А летно време дали навраќате овде? Во летно време секако навраќаме, али претежно ние се одиме на одсем на Папува Шапка, одиме и на Јелак. Пошто ние како TEDx имаме одморалиште и одсем тука во TEDx на Папува Шапка имаме исто така и одморалиште на Јелак. Скијањето е спорт кој е мощно популарен и меѓу нашите армејци. Тоа беше повод во овој телеспорт да разговараме со старешината Данило Поповиќ, кој е одговорен за физичкото воспитување на војниците и старешините во Скопската армиска област. Другар Поповиќ, ако сакате да ни кажете во која мера е застапен овој спорт во наставната програма во нашата армија, во нашите единици? Планом и програмом обуки и воспитања кој имamo одреđен број јединица имају наставу из смучања. Та настава се нормално одвија у зимским месецима, кад има снега и предвиđено е укупно 30 радних дана за обуку из смучања са војницима. Нормално е да на тој обуци ми посвечуваме велику пажњу, у првом реду затоа што е то обука која нам треба у случају непредвиđene агресije од страна непријателја, а ми знамо да е наша земја 70% брдско-планинска, така да на сваком терену ти војници, а тоа су у веćini случаи извиđači и још неки родови војски специјални кои се обучавају на смучања. Што значи скијањето за нашиот современ војник? Па мало пре сам рекол, скијање у сваком случају брзо преношење разних обавештења, преношење поште, односно учешće војника и единица у целини с едnog дела терена на други, где то нормално и моторна возила, а и пешаци не би могли да преđu, obzirom na terene koje imamo kod nas u Jugoslaviji. Znači, u svakom slučaju smučanje, odnosno skijanje za vojnike i za armiju u celini je od velikog značaja. Ние, драги гледачи, сме овде на Попова Шапка, а тоа е повод да поразговараме малку и за престојното се армиско првенство,
koje će se održati tokmu ovde, pa drugar Popović, kažete ni kako tečat podgotovkite, da li sopatеките се во ред и дали екипата на Скопската армijska oblast podgotvena ќе го дочека овој надпревар? Pa što se tiče predstojećeg prvenstva JNA koje se održava od 23. do 25. februara ove godine ovdje na Popovoj Šapsi, tereni, odnosno objekti, odnosno staze su spremne i mogu da dočekaju takmičare. Što se tiče ekipe Skopske armijske oblasti, ona se intenzivno priprema već 10 dana ovdje i te pripreme će nastaviti dalje do prvenstva JNA. Smatram da nemamo nikakvih problema oko priprema. Пелистер и неговите перспективи би била најкусата најава за прилогот што го подготви колегата Никола Талевски. Да погледнеме како изгледаше овој скијачки центар во деновите на зимскиот распуст. Пелистер како зимски спортски и рекреативен центар со сместувачкиот простор и оваа година е претесен за да одговори на сите барања на љубителите на скијачките спортови. Но ако може со жалење да се констатира дека во минатите години овде малку се вложувало за да се искористи убавината на оваа прекрасна планина и нејзините извонредни терени, со голем оптимизам се гледа во иднината, зашто овде крупни зафати на овој план во најскоро време треба да следат. Угостителскиот објект Бегова чешма со своите 35 легла уште пред почетокот на скијачката сезона беше распродаден. Воведувањето на парното затоплување создаде, би рекле, пристојни услови за прифаќање на гостите. Планинарскиот дом Копанки, кој има 70 легла, исто така е во целост ангажиран. Да додадеме и тоа дека во неколкуте објекти на организациите на Здружен труд зимуваат 100 вработени, а во детското одморалиште во 3 смени ќе минат 600 деца. И тоа е се. Значи, на најголем број љубители на скијачките спортови, желбите не можат да им бидат остварени. Зголемениот интерес за престој на Пелистер не доаѓа само заради тоа што зимувањето влегува во мода. Минатата година овде е предаден во употреба ски лифт и нова жичарница. Пред почетокот на скијачката сезона асфалтиран е и патот до Бегова чешма, на кого дежураат екипи за расчистување. Тоа значи дека моторизираните туристи сега можат да стигнат до самите скијачки објекти. Терените се погодни и за добрите скијачи и за почетниците. Во детското одморалиште работи и посебна школа за скијање. Со оглед на тоа што овие објекти се наоѓаат во амбиентот на Борова шума, даваат извонредни можности за пешачење, рекреирање и одмор. Битно прашање е што понатаму. Пелистер е влезен во урбанистичкиот комплекс на Охридско-Преспанскиот регион. Концепцијата за развој Токму годинава се прават првите чекори за развивање на новиот центар. Набавен е нов ски лифт, а уште 2 други ќе треба да бидат набавени и монтирани штом временските услови тоа ќе го дозволат. Тука би се граделе и новите угостителски објекти. Ќе биде тоа комплекс кој ќе може да прими и до 10.000 лица. Изградбата, се разбира, ќе се изведува во етапи. Накусо речено, оние што сега имаат обезбедено место на Пелистер би можеле тоа да го сметаат како мала привилегија. Останатите би морале да бидат задоволени само со викенд посети. Инаку, потребата од забрзано инвестирање во нови објекти е согледана, а напорите за покрупни чекори во идниот развој заслужуваат целосна поддршка. И на крајот од овој телеспорт мора да констатираме и нешто што загрижува. Имено, станува збор за класичното скијање или поточно скијачкото трчање или пак како сакате шетањето со скии низ природа. Гледавте само инсерти од алпското скијање, а наша желба беше да ви прикажеме и некое семејство или пак осамен скијач што со класични ски шета низ природа се рекреира. Но
За жал такви класичари, вистински рекреатори не сретнавме, а Македонија има традиција за овој спорт.